почитувани, во ова издание на темата на неделата ќе зборуваме за социјалните мрежи и нивната голема моќ за ширење не само на лажни вести, туку и на говор на омраза. Во ова време на социјални медиуми, кога светот се претвори и буквално во едно големо село, изгледа дека токму она најниското и најдолното најмногу се продава и секако се купува. Навреди, изливи на омраза, повици на насилство. Па како да се спречи оваа појава ако се знае до што се може да доведе? Во пожарот што може да го предизвика некоја мала, беззазлена искра или погрешен збор, жртви стануваат поединци, но и цели етникуми. Говорот на омраза знае да предизвика катастрофални последици. Деновиве Amnesty International оцени дека расните протести во Соединетите држави лани, кризата во Мјанмар и масакрите врз Рохинџа муслиманите биле последица на едно општество охрабрувано од неговите лидери да мрази. Ова организација за човекови права во својот годишен извештај, во кој се офатени 159 земји, наведува дека реториката исполнета со омраза, особено од лидерите, ја прави дискриминацијата нормална работа. And what we find that in 2017, to a very alarming extent, sadly, the hateful rhetoric crossed into hateful reality. Генералниот секретар на Amnesty International, Сарил Шети, додава дека ваквата клима на дозволивост на ксенофобијата и омразата произлегува од тоа што лидерите не ги осудуваат кога ќе забележат такви случаи. The lesson from 2017 is that fear and hatred is a recipe for nothing but violence. We need leaders who are unafraid to stand for and defend the values of human rights, dignity and equality. Ширењето на таа омраза најбрзо оди преку социјалните медиуми. Неодамна американскиот председател Доналд Трамп на Твитер ја критикуваше познатата медиумска јастрена звезда Опра Винфри, оценувајќи ја како многу несигурна. Тој притоа изрази надеж дека Винфри ќе се кандидира за председател во 2020 година, за да може и таа да биде поразена како и сите други. Таа веднаш оцени дека на таков начин се ширело омраза за неа. Nobody wants to be hate tweeted, especially by the president. Токму случаите на ширење омраза на социјалните мрежи ја зголеми потребата од нивна поголема контрола. Главниот оперативец на Facebook, Шерил Сандерберг, неодамна во Брисел во врска со тоа изјави дека на социјалните мрежи не треба да има место за омраза, тероризам и насилство. We have a responsibility, the word Commissioner Gabriel used, to prevent hate speech and terrorism from spreading online. Интересен е незиниот поглед во врска со лажните вести кои исто така шират омраза во јавноста. People think that false news is often politically motivated and it is. But it is even more frequently economically motivated. People write these headlines to get clicks to make money. Затоа според неа, неопходно е на овие луѓе да им бидат одземени финансиските стимулации, односно да не бидат дел од рекламните мрежи на социјалните медиуми. И во Македонија говорот на омраза најмногу е застапен и најбрзо се шири преку социјалните мрежи. Досега регистрираните случаи најчесто се врз основа на етничка и политичка припадност или сексуална ориентација. Притоа имало забележано и сторени кривични дела како резултат на говорот на омраза. Говорот на омраза е дефиниран како начин кој промовира омраза кон личните карактеристики или припадности на одредено лице. Во Македонија, говорот на омраза најмногу е застапен на социјалните мрежи. Тоа може да се заклучи според регистрираните случаи на интернет платформата govornaomraza.mk на Хелсиншкиот комитет за човекови права. За 4 години на платформата се регистрирани над 300 случаи на говор на омраза, најчесто врз основа на етничка припадност, но и врз основа на политичка припадност или сексуална ориентација. Кога еден говор на омраза е напишан на социјална мрежа, нели бројот на луѓе кои што имаат пристап до тој говор на омраза е далеку поголем и поштетен за општеството. Опасно е од неколку аспекти. Прво, за самите индивидуи кои што се жртви на говорот на омраза, на индивидуално ниво, бидејќи предизвикува психолошка травма, предизвикува чувство на деградираност, на пониженост, омаловаженост и така натаму. Меѓутоа, исто така е опасно и за самото општество, бидејќи самите основи на говор на омраза се идентитетски карактеристики со кои се поистоветуваат поголеми групи.
Меѓуетничките односи се чувствителна сфера во македонското општество. На нив говорот на омраза може да има големо влијание, вели Елена Брмбеска, посочувајќи на бројни случаи на извршени кривични дела како резултат на говор на омраза. Во доста примери сме забележале каде што самиот говор на омраза кој што е затекнат на интернет води кон дела од омраза понатаму. Такви има бројни случаи, не само врз етничка припадност, туку и врз другите основи, а тоа е политичката припадност или сексуалната ориентација. На пример, еве пред во текот на 2016 година во Крива Паланка имаше протест против исламизација на Крива Паланка, каде што беше нападната просторијата прилагодена за верски обреди на ромската заедница. Тука е измешано со религиското уверување како основ за говор на омраза. Насилствата кои што се случија во собрание во текот на минатата година, исто така сметаме дека во голема мера се последица на целата онаа пропаганда, целиот тој говор кој што се употребуваше во јавноста од разни субјекти и кој што придонесе на некој начин да се подгрее таа тензија и да се случат насилствата во собрание. Во Македонија од 2014 година ширењето на говор на омраза е кривично дело. Познавачите велат дека има простор за подобрување на законските одредби, особено поради тоа што практиката покажува дека одредбите се неприменливи, бидејќи недостасува концизен член кој ќе ја даде дефиницијата на говорот на омраза, со што ќе се олесни постапувањето на јавното обвинителство и Министерството за внатрешни работи. Тоа беше се во ова издание на темата на неделата, во која говоревме за опасните последици од ширењето на говорот на омраза низ социјалните медиуми. До гледање.